Дали ви значи нещо зборът избор? Или зборът избори? Избори може да го толковаш на различни начини. Съм сретал много фрикови в Скопие, шо етимологското значение на избор е от келтите, кога дошли тука да палат да си луват, е кога е опнали на Самуил баба му, она рекла извор и неа слушнали добро и бъз запишали. И сега ние сме со нив роднини, защо от таму пчинјака шо изрела и таму ние кога бевме да гласаме, моравме реката у црвено да ја офарбаме, зашо овие други беа против нас. И моравме ги заколеме, пошо тоа е систем на елиминација. Не е смешно, тоа е тажно, разбираш, ние не треба се смееме на ово. Ова е многу тажна појава, зашо луѓето се млади и идат на избори. А избор е да направиш нешто добро меѓу гомно и цвеќе, да земеш цвеќе и да го даеш на некој што ти се свиѓа, или уште по-ово да не го искинеш цвеќето, да дојете и да си седите таму и толку. Си направил избор, си ти било добро, а не да идеш и да заокружиш ливче кое што ќе ти ја сиебе судбината, кое што ќе ти даде визи, ќе ти направи граници, ќе те подели, ќе ти кажува дека сите луѓе не се роднини и дека жената сварно настанала од ребрата на мажот. Мислам, со толку наука позади себе, толку милиарди луѓе родени и умрени, толку пати се свртела планета во земја, уште малце ќе заврши тоа и ние уште мислиме дека треба меѓу себе да се убиваме и дека не сме сите роднини и дека ВМРО и СД се нешто различно. Сам, не знам. 3, 4. За да самата помана е, Владе е, е. За тебе и за мен. Живеам во демократија, иако не сакам. Република Македонија е мојата келија. Сада самата помана е, Владе е. На вистина беа бак сузни, новите избори носат само нови тирани.